Ако имаме извесност дека ова лето, јуни или јули, тоа е нашата желба да го добиеме датумот за преговорите, продолжуваме со реконструкцијата. Доколку има одложување, се можни сите варијанти, како што и враќање на мандат, отварање на внатрешна дебата, за земање на чекорите. Еден од тие чекори се предвремени избори, другиот чекори се комплетно нова влада, третиот чекори се одредени презимања на одговорности за неуспешното добивање на датумот за преговорите после се што го направивме, иако вината не ја гледаме овде, но во секој случај, ова наша земја е сериозна и покажа сериозни одлуки, кои што и текако ја дрмнаа Европа од позитивен аспект. Ние сме една од најуспешните работи, вкупно 20, кои што Европската Унија преку претседателот на Европската Унија Јункер ги објави. Нема да дозволиме да изгубиме оваа шанса, заради тоа што ова е драгоцена шанса. И доаѓа нова Европска комисија, се разговара за Брекзитот, се разговара за multi-annual budgeting, значи повеќегодишното буџетирање на Европската Унија и слично. Јас верувам дека овој период мора да го искористиме максимално, посебно кога сме комплетно потврдени од сите земји членки. Европската комисија го даде најдобриот извештај, исполнивме 100% од реформите, ги затворивме сите отворени прашања и апсолутно следува наградата која што очекуваме, а тоа е датум за преговор.